60% од смртноста во Македонија е од кардиоваскуларни настани или инциденти, од срцеви удари, од мозочни удари. Ние мораме конечно да направиме значаен исчекор во модернизација на терапијата за кардиоваскуларни болести во поширока смисла. Тоа значи што повеќе да ги има на позитивната листа? Да, бидејќи современите лекови заради патентната заштита се поскапи, значи не се 50, 100 денари, 200 денари, станува збор за поскапи лекови и често пациентите не ги купуваат затоа што не можат да си ги допуштат. Сметаме дека со ставањето на позитивна листа на современи лекови за кардиоваскуларни состојби, за бубрежни состојби, поврзани со дијабет или без дијабет, ќе овозможиме да една поширока група на граѓани може да ги користат тие лекови и секако се одложат компликациите и влошувањата на нивните состојби.